Фондот за иновации и технолошки развој со 40.000 евра поддржал проект за рецепт за пица. Директорот на фондот Коста Петров, прашан во врска со ова, одговори бранејќи го проектот, велејќи дека има иновативен процес. Фонд за иновации, не за инвенции. Не фонд за инвенција. Инвенција е кога ќе измислите... Молам? Свртете се позади вас, свртете се малку позади. Иновации. Innovation. Господине Мирчевски, повторно ќе кажам, не сме фонд за иновации, не фонд за инвенции. Ние постоиме да поддржиме микро. Петров рече дека не му паѓа на памет да си поднесе оставка заради ова. Објасни дека комитетот кој е сочинет од странци ги носи финалните одлуки за тоа кој проект ќе биде финансиран. Ова се прави за да има независен процес, рече тој, префрлајќи им ја вината на членовите на комитетот кои не кажаа ништо конкретно. To that project itself, but you know, I'll talk about the process itself. You know, I feel very, very comfortable with the process. You know, we are all independent agents. You know, actually marking and scoring them. We discuss these things, and you know, whether it's sort of like innovation. You know, I understand the term innovation versus invention. You know, I'll have to say I can't speak specifically to this case because, like, you know, we voted on these things, and I don't recall what I voted on for this one. Еден од комисијата рече дека освен проектот многу е важен и економскиот развој кој го нуди проектот за земјата. Of first of all economic development and also job generation and also export promotion and also the concept of import substitution. It's all I think important in a crisis also to focus on the economic impact of such a subsidy which it can have on a specific sector, on a specific economic development aspect of this country, of your country. Еден од комисијата рече дека освен проектот многу е важен и економскиот развој кој го нуди проектот за земјата. Во текот на оваа конференција за медиумите имаше технички проблем со поврзувањето. За работата и доделените проекти од Фондот за иновации и технолошки развој, вчера реагираше и опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, која предложи фондот да се преименува во иновативен криминален фонд, кој собира државни пари за поддршка на рецепти за готвење.